Dobro večer, Milenko Nedeljkovski show, ušte jedna emisija od Serijalot. Денеска сакам да разговарам на актуелната политичка ситуација во овој момент во Македонија, особено делот кој се случува по она трибина или собирање на граѓаните во неделата на Пладне, на платото пред спортско-рекреативниот центар Борис Трајковски и во самата сала. Меѓутоа и целиот политички момент тој сакам да го испоразговарам и затоа ги поканив за гости Христо Никовски, Тања Каракамишева и Цветен Чилиманов. Беше поканет и Нано Ружин. Имената да емисија беше поканет. Од субјективни, фамилиарни, објективни, меѓутоа и некои причини кои мислам дека не држат, меѓутоа во секој случај не може да дојде. Ќе видиме во некоја друга прилика. Вредно е да се напомене дека сите онија, главно опозиционери кои не успеа да го издржат темпото на аргументација и дебата во Миленко Недолховски шоу, сите по правило се откажаа некаде во периодот февруари-март. И Кирен Аумов, и Владо Бучковски, и Зоран Димитровски, Жоро, успеа да издржат така февруар-март и потоа да ги снема. Секој со некој не даде никаква причина, некој даде причина, меѓутоа тоа некако ми е индикативно, бидејќи е лесно да изгостуваш во една емисија, на било која телевизија, ќе ги кажеш своите ставови, ќе се изнатропаш, ќе кажеш се и се што ќе навредиш или ќе се излажеш и себе си и публиката, потоа може некој ќе ти аргументира и толку. Меѓутоа овдека имаш проблем ако аргументите не ти стојат, затоа што пред иста публика во ред, меѓутоа со исти соговорници, со исти колеги, мора да го држиш својот став и оно што си го кажал и својот аргумент цела година, односно 10 месеци од септември до крај на јуни. Што значи дека ако кажеш нешто во октомври, тоа секој од нас овдека што сме аргументирале, си го памти, си го бележи, го архивира и потоа го користи во одреден момент. Ако се сеќавате, Кирен Аумов уште на почетокот од сезоната, на крајот на септември, почетокот на октомври, се закарви нешто во емисијата со мене во смисол дека во емисијата нема да гостувал Никола Груевски таа сезона, а онде мек е способен и зошто да не гостувал Бранко Црвенковски, ја му реков во ред, Никола Груевски ќе гостува, меѓутоа еве ти направи да гостува Бранко Црвенковски, повикај го бидејќи мене ми бега, он рече да, да, ќе дојде и во јануар веќе беше јасно дека Никола Груевски гостуваше, а Бранко Црвенковски никогаш жив нема да се појави. Оти ќе биде овдека жив и испечен, нормално, во дебатата. И сега, кога такво нешто ќе тврдиш и кога таков некој фолирање нема да ти пројде, некој спин, кој може би проаѓа така умало пред гранапче или меѓу сопартиција, ама не проаѓа меѓу паметни луѓе, во тој случај веќе јануар, февруар, веќе не можеш да се појавуваш, оти нема што да браниш. Постојано ќе те подсетуваат колегите, ако не колегите, па ја, што си кажал пред два месеца, а што не е го издржало тестот на времето на два месеца, камо ли да е тоа две години или 20 години. Значи, дебатата денеска е за моментната политичка состојба и ќе дебатираме јас, Каракамишева, Чилиманов и Никовски. Повелете. Добро вечер уште еднаш. Темата е моментната политичка состојба. Ќе појдам со Тања Каракамишева. Простете и ти и Ристо што во новата 2015-та малку подоцна ме вика, меѓутоа така се поклопија темите, емисиите, вашите ангажмани, меѓутоа. Значи, Тања, што се случува? Прости бројки кажуваат следно дека Никола Димитров се обидува од Амстердам да направи некаков преврат со вкупно три симпатизери. Борјан, Нана и Тања. Се обидува Јове Кеновски некаква си, како му се вика тоа, на слободумни, не знам, патриоти. Иако тоа, бидејќи останат сам, излегува дека се слабоумни патриоти. И не се знае дали има повеќе од еден член 2. Штојанче Ангелов, кој од страна на Љубе Бошковски е наречен
маалското поштарче не успева да собере повеќе од неколку луѓе, десетина, 20. На својата најголемиот удар кој се обиде со така наречените бомби Зоран Заев да направи собра во и околу универзална сала 2.500 луѓе. Јас кога гостувам, кога ме покануваат од ГДОМ, има меѓу 1200 и 2.500 луѓе. И кога прави трибина во салата Борис Трајковски во МРО ДПМН, има 30, 35, може би 40.000 луѓе. Според мене, јас сум потекнал, сум влегол во новинарството како спортски коментатор, според мене бројките кажуваат се. Ти што мислиш? Не само што бројките кажуваат се, туку тоа е реалноста. Значи, мислам дека после недела многу работи во Македонија веќе се кристално јасни. Нас не беа јасни предходно, меѓутоа на оние кои што беа најголеми навивачи за цела оваа кучкачка политика, да. Така, сега мислам дека на сите им стана јасно, освен на неколку мина кои што се уште држат еден за мене чуден став, чуден однос кон политичките состојби и прилики, кои што дури не наликува нито на здраворазумски, а уште помалку на аналитичен однос. Бидејќи факт е дека секој ден фактите нивни се показуваат од страна на реалната состојба во државата, реалните политички чекори кои што всушност држат вода и кои што граѓаните секојдневно ги гледаат и ги абсорбираат како такви. Значи, добро рековте дека потребата од тоа да се дезавуира вредноста на ВМРО ДПМН се уште трае, се уште актуелна. И јас сум сигурна дека тоа го повторно е еден контраудар од страна на Социјалдемократскиот сојуз, кој што сака да му се случи вистинска катастрофа внатрешна во ВМРО ДПМН, по примерот на оние бројни распадања или бројни предходни политички регрупирања и така натаму во двете партии, би рекла и во СДСМ и во ВМРО. Меѓутоа, тој процес е одамна завршен и тој процес веќе не знам на кој паметен му текнува се уште да го држи отворен и се уште да верува во тоа. Бидејќи мислам дека во ВМРО ДПМН се искристализираа многу работи, сите што треба да отпаднат, отпадна, сите што треба повторно да се здружат, се здружија. И тука веќе тој процес е завршен. Јас би рекла процес на адакта. Меѓутоа, она што загрижува во Република Македонија е тоа дека постои еден, би рекла, проблем во партискиот систем, еден вистински дисбаланс кој што постои на двете страни во македонскиот политички блок. Имате од една страна политичка партија која што е малтене 9 години на власт, а која што има енергија и има кондиција како да е прва година на власт. Значи, како да има толкава енергија и толкав работен потенцијал и капацитет, како да е прва година на власт, и покрај тоа што е прва, нели, од оваа низа од 2014 кога победија, а од другата страна имате комплетно неорганизирана, комплетно, би рекла, политичка партија која е без компас, политичка партија која ги нема основните атрибути на политичка партија, бидејќи, да, членство има, меѓутоа, основниот елемент на секоја партија е да има програма, да таа програма содействува со политичките потреби и со економските, социјалните и така натаму потреби на граѓаните, да содействува со интересите на граѓаните и нормално да има идеологија. Значи, во Социјалдемократскиот сојуз, веќе сме го зборале ова, не знам колку пати, мислам, во колку интервјуа, недостасува клучната, основната поента на оваа партија, а тоа е да се приближи кон граѓаните со конкретни програмски решенија кои што ќе бидат алтернатива на владеачката ВМРО ДПМН. И сега, во таков дисбаланс во рамките на партискиот систем, во делот на македонскиот блок на политички партии, вие на вистина не можете да... Тој дисбаланс ви е извор на големи фрустрации, извор на голема нервоза од страна на оние кои што не можат да постигнат и колку и да сакаат да се трудат да бидат ВМРО, не можат да бидат, затоа што реално немаат капацитет, реално немаат ни желба да малце од малце седнат нешто и да напишат нешто и да се спротистават политички со својот политички конкурент. И во такви едни услови, нормално е дека
Од една страна, работата си врви како што си врви, граѓаните ја препознаваат, ги препознаваат програмските определби затоа што тие се дел од нив, затоа што тие програмски определби се извлечени од граѓанските интереси и потреби. Има огромен потенцијал, работа, енергија, труд вложено во делот на странските, директните странски инвестиции кои што отвараат, и прво ја подобруваат економската состојба во државата, економската мок на државата, меѓутоа отвараат и нови работни места. Значи, има еден, би рекла, залауфан воз кој што никој не може да го сопре. Од другата страна, енергијата на насочена на место позитивна, конструктивна е негативна и вие имате состојба на една целосна изфрустрираност, нервоза како да се стигне ВМРО, како да се победи, како да се дојде на власт и во таква една фрустрација нормално е да се очекуваат вакви сценарија какви што не ги презентира Социјалдемократскиот сојуз, нормално е да се подклекне под болната амбиција да се дојде на власт и болната желба да се биде што е можно побрзо во владината структура, вие имате состојба на, би рекла, целосна дезориентираност, имате состојби каде што се втурнувате во криминогени активности, свесно се втурнувате во криминогени активности, правите чудни работи кои што на никој здраворазумски човек не му се јасни. Дали сте слушнале еден експерт од нивната страна, нели условно од опозицијската страна, а ги има многу кои што се занимаваат со кривично право и со кривична постапка, да изустат збор за соправдување на ваквите состојби на господинот Зоран Заев. Значи, има многу работи кои што наликуваат на, не би рекла сега, филмско сценарио, меѓутоа сценарио во кој што сериозно само и само да се дојде на власт, се бутка државата во една вештачка продуцирана прво политичка криза, која што излезе веднаш после изборите, бидејќи веднаш после изборите се кажа дека ова е нелегитимна власт, дека има изборни нерегуларности и така натаму, значи вештачки се втурна СДСМ во едно сценарио на политично креирање политичка криза, потоа таа политичка криза тие сакаат да ја напумпаат со дополнително нели елементи на уште по би рекла, чудни некои состојби, во смисла, прво, тотално политички нелогичности кои што ги изразуваат. На една страна, од една страна бараат техничка влада, потоа бараат преодна влада и самите тие не знаат терминолошки, уствари, што значи едната, што значи другата. Меѓутоа, мислам дека за тоа понатака ќе зборуваме. Тотална дезорганизираност, меѓутоа и без компас, политичка платформа или политичко владење без компас. И сето тоа нормално дека се одразува на граѓаните. Од една страна се создава еден психолошки немир во смисла што и се случува на Македонија, дали ова навистина е некаква креација која што произлегува од потребите на граѓаните или ова е некаква вештачка создадена состојба. Како одминува времето, мислам дека работите ќе се дојдат на своје место и ќе се расчистат многу работи. Исто, ја пак од почетокот на прашањето, пак со бројки. Значи, кога се вработив во 83-та, се вработив како спикер и спикерството, односно дишење, дикција и така натаму, читање го научив од Миле Попов и Иван Антонов. Тоа се легенди. Легенди, радио и телевизиски. Меѓутоа, новинарството го научив од Никола Солдатов. Исто така. Мислам дека... Легенда, ама над сите. Со тежина. Прво што научив и прво што кажува, дека при прилог, известување, било што, од, во случај од спортски новинар, од спортски надпревар, резултатот. Вардар, Звезда, 1-0. Завршна приказна. После, дали било сонце, имало публика, сгрешил судијата, го избркале овој, имало трева, после. Прво 1-0. Завршна приказна. Прво да чуеме, после се, нели имаше во некои така реченици терен травнат за игру, нели морала. Значи прво резултатот. Резултатот овде кај е 35, не може да се добрат тие луѓе таму пред она фрапантна слика на Борис Трајковски, тоа е огромен простор кон Филип II болницата, кон паркот. Огромен простор, тој не може да го, не знам како успеа да го наполнат. Имаш да кажеме 35.000 и имаш 2.000. Бројките се неумоливи. Дошле со сендвичи, им дале не знам што, вамо таму 35.000. Е сега за сендвичи и за некоја па не се пее, луѓето сите пеа.
земјо македонска сите ја пеа. Плача, па емоциите, па тоа не е Джек Николсон, па да глуми дека плаче, да глуми емоција. Нели? Или кегни, да. Да, не може он да глуми, значи ако земал, ќе поседи, пак си оди. Сите тамо, енергија се почувствува. Резултатот, исто? Ми даде убава потка за ова што сакам да го кажам. Кога имаш намера, план, се спремаш за нешто да го направиш, имаш цел. Власта, за да привлече странски инвестиции, ги намали даноците, направи гилјотина административна, значи подготви услови терен за да постигне целта, нели така? Сега во здравство, за да го подобра тој многу важен сервис државен и важен за сите граѓани, нели купија опрема, донесуваат странски лекари, нашиот на специализација. И сега кога, значи целта е таа да се покрине, да се крене квалитетот на здравствените услуги. Која е целта на ова спешно се случува? Ако се прашаме и ако се обидиме тоа да го дефинираме, се друго ќе биде појасно. Значи, која е целта? А веќе имаме колку? 3-4 недели веќе пукат бомби. Една мала дигресија. Ако некој фрла бомби, тоа мене, предпоставам и вас, ме асоцира на војна. Не асоцирани на политичка борба, не асоцирани на, не знам, за добробит на државата и народот. Не асоцирани на демократија, на разум. Најмалку тоа. Значи, асоцирани на војна. Значи, самиот вокабулар кој користат покажува се. И сега да појдеме од денеска, што до денеска е постигнато. Ние имаме разни меѓународни форуми за да се дават околу Македонија, некои за затворени врати, некои за отворени врати. Ние сме тема на денот, во крајно негативна конотација. Преска го сомнавме пишувањето на Financial Times. Ми јавија пред некој ден во Амстердам издегол текст одвратен за Македонија. Значи, имаме ситуација кога загрижено сите изразуваат. Некои ги тријат раците, да бидеме јасни, затоа што ова што се случува е точно дел од нивното сценарио, кои сака да не кутнат, бидејќи Брисел одамна има поставено блокада, уцена и ултиматум. Прво е тоа по тоа членство. За нив, во целина, за тие главните што ги речат конците, или така, што полошо кај нас, тоа поарно. Можноста да капитулираме е поголема и тие да го подаде последна целта, да ја прекаса државата и да го разнемитат народот. Значи, ако се тоа не се случува, што значи дека нашите евроатлантски аспирации се сега подалеку од било кога после 90 години, тоа треба да ми да бидеме јасни. Земјата покажува нефункционалност на институциите затоа што една сериозна во наводници во дадени случаи, во дадени случаи политичка партија е таа што го бојкотира собранието, значи главниот законодавен орган, главниот орган кај што народот е представен и го валоризира својот глас, не функционира. Паралелно имаме прислушкување кое е нелегално, разбирате, кое е криминал во сите земји во светот и тоа се толерира. Значи, резултатот кој е денеска постигнат е овој што го кажуваме. Ако беше тоа целта на опозиција, треба да честитаме, ја постигна. Ја врати Македонија 10 година назад и ни зададе тежок удар во грбот кој сите граѓани ќе го плаќаат. Значи, ако ние сакаме во Европа, Европската Унија нуди на вистина одредени вредности. Таа има криза, некој би кажа поголема од колку наша, не е тоа битно. Во целина, можем да дискутираме за НАТО. После она, пардон, што се случи во Украина, НАТО за мене е веќе на некој начин дезавуиран како светски фактор, зашто води отворена војна, нелегална, разбирате. Меѓутоа, Унијата останува како нешто што е за нас ориентација, перспектива, можност да некој работи ги подобриме и дома, ради сите нас. Велам, тоа, таа иста опозиција, која пред 5-6 колку години беше на едни избори, ни ветуваше дека за 6 месеци ќе не внесе во НАТО и ЕУ, што беше, мислам, по голема лага не сме слушнали сите ние, и која можеше да ја постигнат само со историска капитулација на ова држава и на народ. Е, сега те истите
не буткаат се подалеку од НАТО и ЕУ. Сега се прашувам јас, која е нивната концепција, која е нивната цел, која е нивната план, нивниот план, која замисла. Така да, се што се случуваше и во спортската сала со голем број на луѓе, се само символики, разбирате. Народот што народот знае да цени. Јас ви кажам се еден податок. Јас бидејќи работев долго години во Белото министерство за внешни работи, јас имам пола плата, пола пензија од Србија, пола од Македонија. Во последните 5 години мојата македонска пензија е за околу 30% повисока, мојата српска пензија е за 30% пониска. Разбирате? Значи тоа е 60% разлика. 60% разлика, добро па грубо кажано. Грубо кажано, тоа е така, разбирате. Слично и во Хрватска и Словенија има кризи така на така. Значи, ова власт испорачува. Ја зато ја поддржувам. Јас не сум амаровец, јас сум неопределен партиски. Меѓутоа, тој што испорачува, јас не го поддржувам. Било која партија да е на власт. Значи, имаме ситуација кога некој користи нелегални средства, со кои, да видите, ми сите сме се ирджии. Значи, тоа знава печаток, секој си наоѓа некоја забава, сите сме се ирджии. Повеќе или помалку, нели така. И сега нема, се задава... Има ли превод, еве, вие двајца, на англиски на бројот, на зборот сейф? Нема. Кеф, не се преведува. Не е кеф. Кеф иде, да. Нема ни кеф, нема. А сейф? Шаденфройда. Не. Сейф, да, не може да се преведува. Нема живи мераци, нема такви, нема такви. Жив мерак не може преведува. Жив мерак не се преведува. Сега ви кажам, мислам, колку е ова, мислам, што се прави во основата блеф, еден криминален блеф, да се создаде еден лажен печаток. Нели, големо дори во, ми се чини во Financial Times го спомнуваат фактот немаме за леп, а купуваме чоколадо. Се една работа, една дигресија, али ми се многу пластично ќе објасниме целата ситуација. Нема шеф кого не го псујат починетите. Нема таков шеф. Ни дека има. И знаете што е абсурдот? Што повеќе го псујат, тој е подобар. Значи, повеќе бара, повеќе се реализира. И ако ти во ситуација кога немаш леп, во најголема сиромаштија, ако не размислуваш ни чоколадо, ти ако не бараш чоколадо, ти на крај ќе доеш до лебот, а лебот е сиромаште и крај на светот, не така. Значи, ако некој бара во ситуација кога е тешко, кога мораш да мобилизираш се и тие што работат за тебе, ти ги тераш да одат на чоколадо, ти им ќе им обезбедиш макар кекс покрај лебот. Велам, тоа е она ситуација кога создава лажен впечаток, го влече народ, али да бидам само завршам со една констатација, тоа е на кратка стаза и секој утре кој ќе дојде повторно да го става своето ливче, ќе размисли. Од кого што добив, од кого што можам да очекувам, е за него. Знаете, ние сме малце конзервативни како народ, ама сме исто и така и прагматични. И секој се направи пресметка дека пензионери има 300.000, да, ние сме правични, правични. Народот е, мислам, невидено правичен, разбирате. Он чувствува, за секоја злоупотреба чувствува еден голем отпор. Значи, на крајот ќе се направи пресметка и ќе знае кај да оди. Цветине, добро вечер. Ако е точно, а анализата му беше одлична, Аристо, дека СДСМ и Зоран Заев одработуваат да не оддалечат, односно да не го направат невозможен приемот во ЕУ и НАТО, тоа значи дека тие работат мојата агенда. Да, јас сега тука дилема. Значи, мојата... Мојот и твојот главен конфликт е сега, јас ќе бидам опозиционер тука во оваа емисија во отсутство на други, или нашиот главен конфликт е во тоа што, да речем, јас сум убеден атлантист, ја би сакал Македонија да влезе во НАТО, не толку во Европската унија, која што со себе влече еве, куп регулативи. Со него конфликт, да, добро. Ето. Да, добро. Но во НАТО јас би сакал да влеземе. Мислам, јас пред се очекувам дека не оваа гарнитура... Добро, ма се овие се ја одработуват мојава агенда се. Шо правиме се? Види, јаме на вистина еден... Милинка, ако ја следиме идеолошката... Па и ова Шурман, таа мојата таа повикателна и таа ја изодработува. Ние сме ниста страна, само не се разбираме. Да. Види, они, ние еме во Македонија, да речеме левицата во Македонија, луѓето кои што пеа Америка и Англиска биче земја пролетарска и кои што апсеа луѓе, значи јас сум гледал луѓе со досија кои што пишува уапсен од комунистичката власт, поради тоа што сака Македонија да се отцепи од Југославија, да биде самостојна, обединета и да биде приврзана кон англоамериканските интереси, НАТО, ЕУ, НАТО и нели европските земји од чента наваму, тие луѓе биле апсени од комунистите кај нас. И сега по некој време комунистите во Македонија стануваат
нели НАТО исти. Се префарбуваат дека се божемски реформирани социјалдемократи. Јас на пример не се сеќавам за Бугарија или за Романија да се мислува. Значи ти си истомисленик со нив. Па ја не се сеќавам во Бугарија, во Романија некоја опција да имаше волку интензивно да работеше на тоа тие земји да не влезат во НАТО и во Европската унија. Да измислува причини кои што навистина се банални од отсуство на опозицијата во парламентот. Што да речеме ние го правиме. Имаш и заклучок као Ристо, па јас ја почнем ги подржувам овие од СДСМ. Па, може би тоа треба. Некој рекол дека комунистите се мирни. Јас се предложив Мирка, знаеш, јас имав еден многу фер предлог. Ако Борија, Нана и Тања имаат право да одберат лидер на ВМРО, очигледно само не го подржуваат. Ние да одбереме лидер на СДСМ и веќе имаме лидер кој што е нели убеден социјалист, старо социјалистичко семејство кој што е реформски ориентиран, борец, фајтер, ја мислам дека Мирка Велиновска за лидер на СДСМ. Она е прво левичар пар екселанс. Апсолутно. Целата фамилија е со таква оја. Многу повеќе него Никола Димитров што има права. Па види да ти кажам, за разлика од овој очај сегашен СДСМ, па Мирка ќе собере... ќе собере членство и кое ќе биде сериозен проблем за вам. Треба да е молат за такво нешто. А пропоз на комунисти, извини само една реченица, некој напишал вика, комунистите све што не учеа, што ни кажува за комунизмот беше неточно, лажно, измислено, ама све што ни кажува за капитализмот било точно. Било апсолутно точно. Еве, фактот е дека поранишните комунисти денеска работат за тоа Македонија да не влезе во НАТО и во Европската унија. Тоа што патаму они се префарбани како учерка што носеш американски и е узнамење во 2001-а, де факто работаше против таа агенда. Значи, мене не ме интересира дали они водат емисија што се вика Еврозум или Еврорама или Евробанана. Факт е дека нивните постапки идат кон тоа Македонија да се оддалечи од НАТО и од Европската унија, додека Груевски. ВМРО работи на, пример, визно олеснување, така да луѓево за прв пат ја видоа Европа. Ефтини летови со кои што може буквално за колка, за 2000 денари ти сега, ако однапред планираш, може да идеш низ Европа со овие визер летовите. Инвестициите на едно одење по инвестиции во Индија или во Русија или каде, 15 пати одат во Германија или во Италија, да не зборам во Америка. Веќе мислам дека се зафркава, веќе не знам, Албакурки која беа конечно во Америка, веќе луѓе во почна да се прашуваат дали има некој поголем град или над 20.000 жители во Америка, каде што има фирма. Се, они имаат фирма која што во Европа вработува 10.000, 20.000 луѓе. Нормално ке кидаш Acron, Ohio, ке отидат, ке барат. Нема проблем, он ке ти отвори утре фабрика, ке ти вработи 2.000 луѓе. Дај Боже. А факт е дека приближувањето кон Запад доаѓа од опцијата која што историски стоела на таа страна. Тоа е десната опција во Македонија. Тоа така ќе остане запаметено за среќа. Јас Цветин напишав за вчерашен текст. Онака сабајлен. Уствари не е ни сабајлен. Усред ноќ се разбудив. И напишав еден текст каде што тврдам дека плочата која посакував да биде поставена при мојот настап од Кавадарци а за дневникот на Сител, кој веднаш нормално се огради од мојата плоча, како и сите што се оградуваат, всушност плочата ја постави Никола Груевски се во недолат. Ја постави врз сите комедијанти, идиоти, полуидиоти, со нереални амбиции, со слаб интелект, со... едноставно ми кажа дека јас сакам, дека можам да сум министер и така. Увртени, едноставно, им ја постави плочата и сега кога, после тоа, после неделата, кога ги читаш портали, вестници, гледаш телевизии, дебатни емисии, после тие 35.000 луѓе и пораките, кои знае да ги чита, пораките на Никола Груевски, тој е сепак политичар и она што ќе окаже, има своја обланда, има своји граници и сега ние сме тие што треба да дешифрираме внатре. Да, ние, странски амбасади, странски министерство за надворешни работи, од исток и од запад. И сега, после тој настап, после тие луѓе, после таа масовност, народ, читајќи го сето друго станува, па, дури многу мек збор е ирелевантно. Да. Станува непостоечко, знаеш, онака како... Смешно. Знаеш, гледаш нешто, некој се пенави, се ова, читаш... Фрла бомби, човек фрла бомби.
И, еве, во нашава професија зборам. Тоа веќе станува, мислам, стварно е, се погребани политички и професионално. Десетици и десетици луѓе после. Многу, многу се крена, голема иницијатива, голема, да речеме, мобилизација имаше од левата страна пред бомбите. Кога почнаа да излегуваат, значи, имавме големи разлики во бројките пред. Имавме, например, бројки од типот 26.000 луѓе прислушкувани со водење аналитика. Па се случи Франкфуртер Алгемајне Цајтунг да се зафркава со тоа, да века, па вие сте била битар од Штази, ако тоа е теоретски, не, мислам, технички е невозможно. Не, много да не можам тоа го направи. Нема шанс ти анализа да му правиш на, на толку луѓе. Тоа само, треба само тоа да го правиме. Нели, главна гранка на индустрија ама да не биде да се следи. Ама нема толку атрактивни и интересни луѓе во Македонија, се разбереме. Нема, камо тоѓе да има. Нонсенс. Има квалитет, значи. Е, ти да го снимиш аналитиката, разбирањето на тоа што се прави. Нема, тоа види се, прво тоа математички резултат. Мислам, да, да, да. Ако множиш минути по секунди, по ова, по она, тоа го поделиш па на број на луѓе што треба во слушаат. Мене во Франција за Шарл Ебдо нападот рекоа дека имаме околу 1500-2000 луѓе кои што се на листа на барани луѓе и да баш овие тројца во што го извршија нападите моравме да ги тргнеме на страна бидејќи немавме ресурси да ги следиме сите овие 2000 луѓе кои што ни се на листа. Сега ако Франција нема ресурси да следи 2000 луѓе сме... кои што ги има на ние Македонија не може да мислам нонсенс. Потоа рекоа да речеме, ќе видиме докази кои што ќе докажат дека изборите се свртени, нели, требало да завршат вака, во полза на СДСМ, завршило во полза на ВМРО. Тоа во најмала рака значат докази за од 80.000, 90.000 до 200.000, веќе не знам колка ви беа разликите во овие избори. Излегуваат со пустец кој што е, не знам, 2000 луѓе, 3000 луѓе во пустец живеат колку може во Македонија да поднела 50. Две така кои што патам кажам имаат легално право како државјани да гласаат, мислам, не е дури ни спорно тоа, мислам, и ние сите сме живееле во странство, притоа сме биле државјани, сме имале право да гласаме на сите можни избори. Значи, повторно бројките апсолутно не одговараат една на друга, така да преголеми очекувања, мислам дека многу луѓе беа држени во тајности во СДСМ и им се билда очекувањата и потоа кога видов што реално се содржи во снимките, некако се издиша. Околу масовноста, Таня, те молам, пораките на Груевски. Кажува вака. Воредни избори нема. Техничка влада не е... Со нас не. Преодна. Преодна техничка... Ма, види се, не збунијаш. Много интересно сега да го објаснеме тој момент со тие технички значи, преодни влади. Не доаѓа предвид. А случајот Пучки има правна разрешница. Правна разрешница значи затвор. Гледам да вчера, завчера и странците правна и институционална. Политичка никој не споменува. А тоа е институционалната ствари политичка, само што сакаат да го ублажат, да го ублажат. Не знам дали институционална е, можеби да настане некој институционална, повторна е политичка, зашто институциите се политички, така. Само што они сакаат да бидат помеки во таа фраза, значи да не ја користат премногу политичката разрешница, туку да велат дека институциите треба да станат функционални, а кој ги кочи, која кочи функционалноста на институциите, повторно на партија која што ги предизвикува сите проблеми за кои што зборуваме. Добро, премиерот кажа, нема избори, нема влада. Така, значи, само еден... за сериозен одговор. И тоа сериозен одговор со големи букви, што би можело да значи? Се знае што би можело да значи. Знам, значи, секој оној кој што се угрешил, ја мислам дека и премногу институциите на системот му прогледуваат низ прсти на раководството и на лидерот на СДСМ, затоа што во секоја нормална демократска и правна држава до сега работите ќе беа, ако ништо, до пола завршени. Меѓутоа, кај нас имам чувство заради некаков меѓународен притисок, заради нели тоа што се работи за лидер на опозиција, заради угледот на државата да не биде докрај урнисан и така натаму, се тактизира во делот на правната разврска. Меѓутоа, јас се надевам дека во наредниот период, многу блиско што следи... Во Хрватска, пример, влезе подпредседател на влада, нели имаше
сега што си отиде во затвор човекот, нели, згази човеку каде беше и така натаму. Да, меѓутоа кај нас знае да секогаш и самата Европска унија има двојни стандарди. Значи, кај нас лидерот на опозицијата се секогаш се апострофира со големи букви лидер на опозиција. Кај што не тера исто да влеземе, таа е со двојни стандарди. Да, каде што слободата и демократијата е со големи букви, а за разлика на пример од Бугарија, убаво спомнај од другите земји, каде што се е тоа со помали исто така помалку значени букви, меѓутоа и со држина. Сакам само да се надоврзам на она што го спомна и Цветин околу масовноста на собирот. Мислам дека и тука ВМРО-ДПМН повторно делува премногу, би рекла, фер спрема СДСМ. Јас сум убедена дека доколку имаше посилна мобилизација, доколку имаше посериозна потреба да ја покажат силата и поддршката што ја имаат граѓаните, мислам дека, како што кажа и Груевски, дека и партизанска и линденска, а може и понатака, ќе беа целосно затворени од поддршката што навистина ја имаат од граѓаните. Меѓутоа, тие не сакаат да одат до тој степен на мобилизација, затоа што, како што најавија, не се работи за предизборен митинг, туку се работи за еден собир на поддржувачи членови на ВМРО-ДПМН пред кој што треба да се демонстрира одредена цврстина, меѓутоа и подршка за реалните политики кои што ги води ВМРО-ДПМН. Е са околу правниот момент. Значи, невозможно е, нелогично е да се бара политичка разрешница без правна разрешница. Зошто? Прво, затоа што правото е најсилен израз на политиката. Да, така, значи, ако барате прво политички, па правно, да се реши, да го девалвирате од старт и покрај тоа што судирате во гради, дека сте легалисти, дека сте застапници на владење на право, на правна држава и така натаму, сето тоа се фрла во вода, кога барате прво политичка разрешница, по потоа се друго. Под парола дека уствари овие постојниве институции се нелегитимни, затоа што се вработени од луѓе кои што... Тања, ако да се нелегитимни, зошто до обвинителство поднесуват обвинителство? Значи, нема врска, целова приказна е приказна за мали деца. Во обвинителство постојано поднесувам, па бидеќи нелегитимно, нема што да поднесуваш предлог, значи, за кривично. Значи, апсолутно не држи ништо. Ништо што кажа до сега и лидерот на СДСМ, и подпредседателот на СДСМ не држи. Зошто? Затоа што ја слушам пред некој ден господјата Шекеринска, вели политичките партии се тука да се надпреваруваат меѓу себе. И тука застанува. Точно, да, така, да се надпреваруваат. Меѓутоа, дали знаете која е суштината на политичката партија? Зошто постоите вие како политичка партија? За да ни го загрозувате животот? За да ни правите бели? Па не ни требате. Значи, ако вие немате за цел да соработувате и да се интегрирате во системот со цел да ни го подобрите животот, вас не треба да ве има. Значи, нема потреба, граѓанинот нема потреба од политички партии кои што се антисистемски, кои што предизвикуваат проблеми, кои се деструктивни, кои се негативни. А во овој период, па не само во овој, во целиот изминат период од опозицијско делување на СДСМ, СДСМ не покажа една проактивна мерка, еден проактивен чекор во смисла на позитивно делување на политичка сцена. И тука уствари се изгуби Социјалдемократскиот сојуз. Од сам почеток е изгубена работата. Значи, они направија една мала... Еден мал шминкерај, демек сменивме лидер, направивме мали корекции во извршниот одбор, и тоа е тоа. И во централниот одбор, и тоа е тоа. Меѓутоа, за политичка партија да добие вистинска сила, да добие, да биде вистински репрезент на интересите на граѓаните и тоа да се разбираме во 21 век, не во 19, не во 17, во 21 век, значи, вам ви треба многу повеќе од тоа. Вас не ви е дадена од Бога политиката, вие не сте од Бога ставени овдека на местници, па сега да можеме да ве трпиме или да мораме да ве трпиме. Во крајна линија, значи, ја мислам дека прво, институциите преблаго реагираат на целиот овој случај. Има правна рамка, има закони, има одредби, само треба да се стават, нели, во функција, сето тоа да тргне и да се реши целиот проблем. Јавниот обвинител мораше, ако ништо друго барем, да подготви веќе еден добар обвинителен акт врз кој што ќе се води целата постапка, затоа што се јасни, очигледни се, значи не треба да си никаков, кој знае каков правник, па да ги знаеш работите, значи не сме да
да се објавува прислушкуван разговор, прислушкувани материјали добиени на незаконски начин, па дури и да се добиени на законски начин, си има процедура. Значи ако се сопим мерки, па си има процедура. Значи работите се многу јасни, само треба да се стават во контекст на институциите на системата. Мислам дека и јас го имам тој впечаток дека доцни, ако сакате нашата трета власт, судската власт, да реагираме. И тоа ќе подсетаме на слична ситуација, која беше Ајдерово прашање, каде имаше криминал и беше чудо што сите до тогашни власти го толерира, конкретира со медиумот и така натака и така натака, оваа власт реши да го рашти тоа. Причините во суштина да другите датите не се спорни, мислам не се клучни, а не се ни спорни. И дозволија да завршат изборите, при што таа телевизија играше простите да изгледат одвратна улога. Значи, тоа беше толку критички настроена кон се оно што живееме ние. Не е некое благосостоје во државата, ама има и добри, има и лоши страни. Тоа беше покажувано само на лошата страна од животот, ја толерира и после изборите ја затворија. Мислам, што претрпеа сериозна штета, може и 5% од гласовите ги изгуби, благодарики на тоа. Жубе Бошковски на тие избори учествува и се очигледно е дека се гледаме од снимките дека он бил финансиран од човек со грчки акцент. Беше дозволено да завршат изборите, он краде околу, не знам, колку 10-20 гласови. Дава патеричко место и така натака, и така натака. Велам, значи, и веројатно и сега, зашто не е спорно дека власта доби многу јасни пораки од сите релевантни фактори, не го закачете шефот на опозицијата. Ама во кој закон, во која држава? Или да кажеме во ние сме уникум. Не. Тие што ни дале пораки нас. Во нивните држави постои ли таков закон? Таму не постои ни таква толеранција, постои ни велам. Ние сме во таква ситуација и знаеш кога си од сите страни садни се, мора да води сметка. Може да побегнеш у Русија па да објаваш како основа. Меѓутоа, Миленко, мислам ми се чини дека е едно од клучните прашања на целата оваа афера, инволвираност на странците или е чисто автохтоно нешто домашно. Мислам дека тоа е важен, многу важен елемент. Сега Аристо те молам да ти кажам. Види сега. Политика не политика. Значи сите ние сме исти. Предпоставам, јас сакам да верувам. Не сме исти, слични сме. Па да. Јас сакам да верувам добро исти во правата. Да. Јас сакам да верувам дека сум исти со Заев. И со некои пријатели мои кои живеат, да кажеме со Швабо од Берово примерно или со било кој, нели? Дека сме исти сите. Овде не личи дека сме исти. Например, за проневена и барање барање рекет, односно мито, поранешниот градоначелник на аеродром беше ставен во затвор. Да, за црквата Божја. Да. За змисуко око, за некој земал поише, некој помалку, некој ич, сите беа собрани. Зоран Заев, за 200.000 евра документирано пред година и пол дека барал рушвет, си се брани со молчење, по правило. Значи, судските, јас имам искуство, за жал, што се вика праше пателец, не гателец, што се брани некој со молчење, одма е притвор. По една основа, и втора основа, оваа што е за пуч, не може да избегува странство, му го земаа пасошот, но секој денно го повторува делото, и секој дневно врши притисок врз сведоците. Значи, по две основи треба да заврши во притвор. И сега, ние не сме исти. И крши елементарните слободи права. Ама, што ни се... Таня, ти си... Вие таму, на факултет кај тебе, создавате правници, суди, адвокати, речи го обвинители и така натаму, бранители. И па не сме исти, бе, Таня. Зашто така? Не сме еднакви. Значи, не сме еднакви. Еднаквоста пред уставот и законот е апсолутно и неограничено. Значи, по нито еден основ не може да ти биде повредено. Бил лидер на партија, ич не ми е гајде. Ама чекај, не оди ти за подкупот кој сега да го секторизира. Ти, ако некој ти влезе во држава со 10 рала пантолони шверцувани од Бугарија, од Турција, му ја одзема стоката, оди во затвор, го судат, плаќа вамо таму. Ти имаш нарушување на безбедносниот систем на државата. Едно класично криминално дело и тоа што е украдено таму, секој ден ти го лансираат и го објават обвестниците и никој ништо не превзема. Тоа е неприфатливо. Али велам,
Тоа е тактизирање кое сака да покаже снага спретпоставено на власта, иако и штетата е сериозна која им е нанесена и на тоа ќе мора да се води сметка на крајот каништата, и ти тоа го толерираш. Мислам, тоа трпението, покажаната широчина има своја тежина и вредност, ама ако ја преминеш на црвена линија, може да биде контрапродуктивно. Тоа толерирање мене ми пречи и тука сум апсолутно критичен. Мислам дека една нова поента, една додатна поента е клучна во се тоа. Дали е автохтоно наше или е нешто странско? И добро, и меѓутоа Ристо. Кажи. Значи, ако Зоран Заев ги користи материјалите и ги пушта на свој пресконференција. Значи, веќе кажав кои две од трите основни елементи ги крши за да заврши во притвор. Тој тоа не го прави сам. Тоа го прави некој со соучесници, кои исто така треба да трпат. Ако е тоа Роберт Поповски, кој е шеф на соодветното одделение, во тој случај тоа треба да е Роберт Поповски. Ако е тоа Мики Вуич, или ако е тоа Медарски, или ако е тоа Шилегов, или не знам кој, исто тоа. Тоа мора, значи тој не сам не ги слуша, сече, реже и пушта, мора да има соучесници. Тоа е соучесникот е понизок став од полесен став од кривичниот законник, меѓутоа мора да биде суден. Мора да биде суден и процесуиран. Оти може еве да заврши крајно. Зоран Заев ќе заврши во затвор. Ќе ова тие су учесниците ќе се бидат надвор. Не оди подалеку. Колешки и колеги на Тања, кои се професори на факултетот, кои знаат што е право, кривично право и така натака, седат таму и толерират криминал. Таму има адвокати, таму има судии, сигурно таму други правници и толерираат. Тоа што порака праќаат паша праќаат. Не, и таму не е било кој, тие се кажува, тој не знам, нели Узунов овој оној тој меѓутоа Цаца. Та беше наш представник во Страсбург и сега си молчат. Важи ли законот за сите или не важи? Лоцирав 6 уставни одредби кои што се директно повредени. Да не зборувам за одредби од кривичниот законник и да не зборувам за одредби од законот за кривично постапка. Значи, не само што има материјал, не само што има докази, току не знам, треба да се пишува, треба може да се напиша магистратура ако сакате докторат на целиот овој случај. Меѓутоа, она што мене ме загрижува е тоа што како што кажавте, во целиот овој случај има луѓе кои што познаваат право, кои знаат процедури, кои знаат одредби кривичен законник и така на совршено им е јасно. Меѓутоа, сите молчат. На сите им е јасно. Член 12 став 2 од законот за кривична постапка дека сите докази кои што се добиени на незаконит начин. Немаат вредност. Или преку кршење на човекови права, утврдени во устав, закон, меѓународни договори и така натаму, не може да бидат основа за судска одлука. Немаат вредност. Не може да бидат основа во судската постапка. Што значи тоа? Дека сите овие докази се непостоечки за судот. Непостоечки. И сега, значи, ова е, затоа и ВМРО мислам дека е прилично релаксиран во тој дел, во смисла на тоа да се направи некаков напор да институциите, судските институции или правосудните институции го забрзат процесот, затоа што тие се свесни дека овие докази немаат релевантност, немаат правна важност, немаат правна издржаност. Меѓутоа, прават голема штета на другите, значи го повредуваат приватноста, еднаквоста, достоинството, семејниот, приватниот живот на секој од прислушуваните. Значи, те создава во состојба на тремор, психолошки немир, дали ќе бидам објавен, нема да бидам објавен, докаде ќе бидам објавен, затоа што гледате се работи за креирани материјали. Ја велам како не баре сме на модна ревија на Социјалдемократски сојуз пролет-лето сезона. Па они креираат сега тука креација. Да, креација ала Луи Витон, креација ала Долче Кабана, мислам, на вистина работиве се доведени до состојба на циркус. А уствари се многу сериозни со правна тежина, меѓутоа и со политичка тежина, гледате, сега се зигнаа ја европратеници ќе не олеснуваат тука, па не знам, потоа може Европска комисија ќе се вклучува во некаква медијација и така натаму. Зашто? Затоа што некој има болна амбиција да дојде на власт, а не може, нема капацитет да седне и да направи асална програма која ќе му парира на ВМРО-ДПМН. Нема кондиција, нема вијуги во кој што ќе може да се со кој што ќе може да произведе нешто што ние ќе сакаме да го восприемаме како логично, како разумно, како прагматично, како нормално.
Цело време зборат некакви флоскули, некакви слободи, демократии, па аман веќе доста не браните, доста, вие сте само повикани. Нас никој не ни треба да ми ја брани мојата слобода и демократија. Јас си го знам мојот капацитет и мојот интегритет како граѓанин во оваа држава. Никој не треба мене да ми ја брани мојата слобода. Аман доста ме браниш и доста веќе ми даваш демократија која што ја не сакам да ја имам таква каква што ти си ја замислил во главата. Желју Желјев рекол, на недемократски начин не може се дојде до демократски вредности. А тоа е со за тебе. Значи и покрај овој значи од минатите избори до сега притисок дека е, не знам што било нелегитимно и така натаму, иако нема ни еден релевантен документ, ни еден записник од ни една забелешка од самите наблюдувачи на СДСМ и меѓународни. Нешто нема, тоа го кажува Пендаровски. Пендаровски кој што ги има двата можеби најлоши извештаи за спроведени избори во државата, кога он беше председател на ДИК. 2004 година председателските избори во кои што само да ги видите бројките на кој како гласал за Црвенковски и Кедев, јасно е дека тоа е местенка, настрана што во извештајот пишува дека мислам околу 20% од местата имало неправилности, внимавајте, не неправилности, телефони, вртење, викање, луѓе доја таманте гласите. Неправилности од типот греш, неправилности при броење на резултатите. Значи, ке видате... 10% се местата што биле посетени имало пикање ливчиња, значи, буквално значи, фалсификат комплет гласање, 20% имало фалсификат при броење на резултатите. И потоа да речеме, најмногу што може да речеме на ВМРО да го забележа. Кога беше он председател на ДИК. Да. И тој Стево Пендаровски сега кажува... И тој излегува и потоа стана советник во кабинетот на председателот Црвенковски, кој што ги доби изборите на тој начин, да. Во кој што за 3% беше решен одзивот на гласачите. Имаше 20% од местата... Да не одиме во историјата на изборите многу неправилности. А во 20% од местата имало неправилности, а изборите се решаваат за неколку проценти. Значи, апсолутно фалсификувани избори. Вторите избори се референдумот нели за територијална подоба, каде што сите вработени во јавна администрација од како СДСМ кажа не излегувајте, сите беа соочени дека и они, ако нивен роднина, ако излезе да гласа, дека ќе летаат од работа. И сега Пендаровски излегува и вика ВМРО врши притисок на јавна администрација. А референдумот беше фалсификуван, беше извршен притисок врз сите што имаат било каква допирна врска у фамилија со јавен сектор, дека ќе летаат од работа ако само се појават на... Сега ме те прашам, сега после година дена од изборите и после 4-5 месеца од добивањето дека нешто ќе експлодирал. И после овој месец и нешто, се соочуваме со две, при крајов на емисијава за две истражувања, ово е прво, се соочуваме со истражување на јавно мислење, каде што рейтингот на Груевски и на ВМРО е непипнат, рейтингот на СДСМ и на Зоран Заев, на СДСМ е непипнат, Зоран Заев е во рамки на статистичка грешка. Така, аномалија. И сега ова на почетокот и Ристо кажа која е целта? Која цел постигна сега СДСМ со тоа што? Постигна многу голема цел. Мислам дека Заев му заврши една голема работа на ВМРО, бидејќи да речеме кога погледнеме оваа моментална гарнитура на ВМРО, да речеме за Груевски нема никакво спорување на неговиот легитимитет и во поглед на економски и реформски мерки, но да речеме она што им е важно на ВМРовци, јас сум да речеме член на ВМРО 97-99, кратко време, кога тоа беше многу важно, кој си и откај си. За Груевски нема проблем, он потекнува од семејството на Јордан Мјалков, човек кога, нели, Киро Глигоров, Бранко Црвенковски, да, сите бегале се криеле, аман, ако може да ме нема, кој што застанал на браникот на тоа дека Македонија треба да биде независна, да излезе од Југославија и, нели, гине и во... И на крај е ликвидиран, добро? Да. Така да за Груевски да речеме нема спор. Но во тимот на Груевски има голем број на технократи и често пат имало, да речеме, коментари од типот од кај па сега вие се во ВМРО. Според мене тоа не е спорно, бидејќи ако никогаш, еднаш кажав, ако никогаш, да речеме, борба за Македонија било да подметнуваш бомби во Гвадалкивир и под Отоман банка и да пукаш по, нели, по турскиот бег по планини, денеска борба за Македонија да идеш во бизнес роудшоа, да донесуваш странски инвестиции, да спроведуваш такви работи, да биде државата од како веќе е направена, да биде економски одржлива. Но да речеме, тоа се стоеше како едно прашање за ова технократски дел, за ова технократски дел на ВМРО. Сега одеднаш имаме ситуација во која Верушевски, кој што учествувал во, по се изгледа во
афирата големува. Значи, еден, да речеме, безмалку карикатура на Удбаш кој што работал на тоа да се ликвидира, да се уништи идејата за независна Македонија и за ВМРО. Кога новинари кои што, да речеме, ги имаме, секој ВМРОвец исконски, она, длабоко во себе ги обсервира како луѓе кои што работат за црвената буржуазија, биле порано за Југославија, сега се веќе не знаат ни сами за кого се, само знаат дека не се за независна Македонија, за самостојна Македонија, не ве Грција ќе ја бранат, кој да дојде ќе го дребатуват. Знаеш, има една логика кога ги гледаш тие луѓе што нападјат, автоматски си за тоа. Кога ќе видиш дека некој пацар нели нападја нешто, автоматски ти станува симпатично. Така да ВМРО во моментов, кога се виде дека постои еден навистина со години, очигледно, снимано, престушкувано за потреби на Грција или на кој ли да, дали за интерне потреби, да речеме, на таа длабока држава која што имаме ние на УДБА, на, создадена од комунистичката партија, значи на, за нашата навистина тоталитарна држава, што се имаме ние тука, значи кога гледаш дека постоела една таква операција за дискредитирање, за напад, за нели, манипулирање на ВМРО, кога гледаш дека медиуми кои што очекуваш тоа да го прават дека листом максимално ги вложуваат на порите, мислам дека ВМРО во моментов Груевски доби еден легитимитет дури и кај тоа старо ВМРОвско гласачко тело, кај луѓето на кои што има кој што навистина го чувствуваат дека многу поголем проблем во случајов е евентуален напад од надвор, обид за дестабилизација на земјата, грците ни рекле, сакаме да се распаднете. Самарас ни го рекол. ВМРО во моментов има добиен легитимитет, кој што, например, е можел да го има Драган Богдановски, Благоја Шламбевски, значи тие луѓето кои што се легенди во ВМРО. Во моментов, пред се, поради овој отворен напад, мислам дека ВМРО доби навистина обновен легитимитет. Добре, која целта се на СДСМ, кој е што рейтинг кој не минал, значи они не можат да излезат на избори, никој од нив не споменува избори. Значи не можат да излезат на било какво референдумско решавање за било што, не можат да се соочат со народ. И што добија они од се тоа? Добија едно дупло голо. Дупло голо, да, ова е во теснец. Они и така беа губитници, ако се имаш да ги заанализираш. Сега само уште малку поголем. Да, значи, они, буквално ова им е последната сламка, давимичка сламка, за која што се фаќаат. Затоа што, види, Милинко, значи, многу луѓе таму имаат политички кариери од 15-20 години, а немаат ништо. Имаат само празна табла, на која што никаков успех немаат штиклирано како свој успех, како свој придонес. И се знаете ли колку тоа фрустрирачки делува, кога целосно се ориентиран во политика, кога тоа ти е професија, кога тоа ти е обсесија? А немаш успех. Ти немаш 20 годишен успех во ништо. Значи, све што си фатил, све што си фатила, не ти успеало. Не ти тргнало едно коренче, што се вика, од цвекенце или од било што. Значи, они и така и вака се наоѓаа во таа шахмат позиција. Значи, има потреба, едноставно, да си го најдат спасот. Личниот спас, егоистички премногу, делува на овој начин, едноставно да... Ама кој им го избрал начинот? Значи, прво, ова покажува две работи. Тоа е како оние со буриња што се фрлат од Нијагара. Джабе име што они во Македонија живеат, они не го познаваат народот, они не го познаваат менталитетот и уште помалку енергијата на луѓето. Значи, мислеа дека со овие лековерни, со овие подметнати и интригашки направени разговори, преслушувани и така натаму со нивното јавно објавување дека народот ќе се залета како нели крап и ќе го ја фати замката и ќе да и едноставно ќе се држат на тоа дека го проценили народот дека е тотална мерка мало граѓански да на па они имаат толкова глупа проценка за народот да тоа е невидена работа како да не живеат со нас. Значи само да ве потсетам дека во сите колумни на перјаниците на опозицијата стои дека нашиот народ е прост, не избањат, дека е ваков таков никаков, дека со еден сендвич се купува, дека нема никакво достоинство, дека нема никаков интегритет, а испаѓа обратно. Дека сето тоа уствари се однесува на нив, дека не се однесува на народот и на граѓаните. И тоа е она што од целава ова, ако сакате, какафонија и циркузијада која што мора на крај да произведе нешто добро,
Доброто е во тоа што на крајот видовме дека граѓаните се многу далеку над многу скалила повисоко од она што некои луѓе во СДСМ го мислат. Тоа е едно. И второ, добро е што и Цветин тоа го забележа. ВМРО-ДПМН е после сево ова ќе излезе многу по-интегриран, многу по-обединет и многу по-силен. Груевски мислам дека може би не сакаше со ова директно да покаже кој е кој на политичката сцена, меѓутоа дефинитивно Заев му даде една отворена карта да се едноставно да се го затврти легитимитетот и да продолжи понатака таму каде што му е дадена изборната карта. И трето, Зоран Заев после сево ова ќе мора да замине во историјата, бидејќи нели надешта последна умира и таа дефинитивно треба да самиот да се процени дека надешта му е умрена. Меѓутоа, со после неделниот собир, а и, и после сите постапки и действија кои што ќе следат сега во блиска иднина, работите веќе ќе бидат завршени за него и надешта последна ќе му умре конечно. Ако си кратко, ако имам за крај. Да, кратка реплика. Мислам дека клучното на овој митинг беше што ВМРО со отворена подршка дефинира нема привремена влада или техничка влада, нема предвремени избори. Значи, затворена е приказната, вие што пукајте бомби или петарди. Меѓутоа, мислам дека не е клучот што СДСМ, односно опозицијата, не верува во народот и пардон, дека го подценува. Иако сите тие текстови кои објавуваат се наистина мизерни и недостојни, мислам дека тие се свести дека ова што го прави позицијата, што стварно покажува една 24/7 активност и испорачува, разбирате, немаат избор, туку тие се повеќе се врзуваат со странскиот фактор. Странскиот фактор луѓе не ја сакава гарнитура. Светот ни постави ултиматум блокада и уцена 2008 година. Да, 2008. Опасно закана. 2008 година која рече прво името, потоа членство. Тоа е нивната клучна дача према Македонија. Овие рекоа, тоа не доаѓа предвид. Овие видат ќе вика Бербетот. И сега само да тој правец ми мене последното прашање исто. Мислам како да сме се разбрали. Значи, бев сведок, видов истражување, бидејќи тие ќе си го објават тие кога сакаат, мислам, сериозна за истражување на рейтинзи агенција, која кажува дека желбата на просечниот македонец за влез во ЕУ и НАТО е падната. Јас лично сметав дека е беше, ако се сеќавате, 95-5. Јас лично сметав дека е 60-40 во корист да влеземе во евроатланските. Меѓутоа, мене од таа агенција ми покажа харти и ме убедува дека е сосема спротивно. Дека е веќе многу повеќе народ во Македонија ориентиран за не влез во ЕУ и у НАТО. Сега, тоа рейтинг агенција е сега, може и да погреши и не, јас сега како опција го давам. Но, тоа подкрепено со тоа што Никола Груевски кажа, ние си остануваме на нашето дека ќе има референдумско прашање, значи нема менување на име, и што еден ден подоцна или два дена подоцна отиде и се подпише на цевката од нафтоводот од Клечовце до Неготино, гасоводот, а тоа е дел од така наречениот турски бивши јужен. Тоа е наше внатрешно, ќе се приклучува, здравје Боже. Добро, ама цевката е, не е за малку, нели? Малку големичка цевка и така натаму. Тоа значи дека тука ќе се судрат американско-руските интереси, нели? Секој ќе ја одбере својата, ќе го забоде своето знаме. Во таа ситуација, ние ни во ЕУ, ни во НАТО не влегуваме, не во скора, во никаква иднина. И тоа предпоставувам дека е јасна ситуација со оваа власт. Сега, не верувам дека желбата за влегување во ЕУ, односно НАТО, ја делат поголемиот дел од граѓаните Република Македонија, односно вашите сограѓани. Види, беше абсурдно што тој висок процент на подршка за НАТО ја доаѓаше до вчера. Ме радува што сега се променил, бидејќи тоа што ни го прави Европа, тоа е ханибализам. Е, па добро де. Тоа е нешто и што е... И логично е народот да си реагира ти ако не ме сакаш. Долго ни требеше да се тоа промени и тоа покажува да реална... Христо, значи, 8 години назад, ако идеме, 9-та сезона е ова.
Прва емисија, прв новинар, прва дебата кај што се место каде што се отвараше темата не ни треба ЕУ и НАТО е овде. Значи, со сите можни гости кои сум ги донел, факти, филмови и така натаму, бидејќи овде, во Македонија, ако се сеќаваше, во сите тројца, беше дека утре, ако влеземе во ЕУ, одма сите пензии 2000 евра. Не така беше? Не ни илузија беше? Значи, утре, ако влеземе, сите со Мерцедеси, одма си одиме у салон и чак Мерцедеси. Да, види, сега многу од нашето обкружување влегува во ЕУ и имаме контакти со граѓани. И се види И сега доаѓа до едно масовно, масовно редефинирање на ставот. Тоа е на бегање од таа илузија. Види, јас сум се уште за ЕУ. ЕУ нуди европски вредности, нуди еден концепт светски, Европа развита. У друга емисија ќе направиме, ќе се испокараме таму. Не, ако ќе се испокараме, ќе видиме, мислам, аргументите се за ЕУ, али не по секоја цена. По цена да биде прекрстен и тако, тоа ќе речеш, фала и кршите глава. По цена да меѓународното право. Апсолутно. И они основни принципи, универзални принципи, цивилизацијски принципи. Немојте само. Меѓутоа, види, во Врска... Таму се едно полни бракови, таму е ГМО храна, има многу таму работи. Немојте само. Добро се, тоа може во рамки на твоето национално законодавство да се уреди, што не е ексклузива. Еврото, Европската унија се цивилизацијски достигнување на Европа. Ова Европа што паѓа сега тоа. Ти ќе паѓа и ќе расте, а. Види, затоа ова што Европа, види. Од која Исланд бега на пример Норвешка? Исланд бега затоа што има рибарство, ако влезе во унијата ќе му ги земат рибите и ќе пропадне државата, тоа живе. Па тоа Норвешка биде ќе има нафта и газ. Наски ни го земат името. Да. Значи, да се вратиме. Секој има своја вредност. Тие имаат риби, ние имаме име, историја. Да се вратиме, да. Тоа не доаѓа во предвид тоа. И бидејќи тоа станува како политика, значи нема перспектива. И тоа треба се повеќе и повеќе се прилагодуваме на тоа. Ова што викаш околу рейтинзите, лично сметам дека СДСМ на кратка патека ќе добие малце во рейтингот, али тоа ќе падне после тоа. Нема, има мерења. Не знам, тоа ми не радува, зашто они од декември ќе прикажаат. Добро, тие се пред ова. Да, значи, овде ќе видиме. Ако има такви, па до сега рейтинг на Георги Спасовци излезеше со знамења мафтајки. Да. Не, али да краткорочно може да добие. Не знам, не сум прогнозен добар. Али тоа ќе биде краткорочно и набрзо ќе падне, тоа драстично ќе падне. Не можеш да лажеш. Лагата еднош поминува, два пати, третиот пат ќе ти удриво глава. И тоа ќе му удриво глава. Значи, ова однос на Европа, велам, интерес долгорочен на Македонија да биде дел од Унијата, не од НАТО. Од Унијата, под една... Ке направим една емисија, ја медиатор, а ти Цветин. Со ракавици. Да си испотеба. Со ракавици. Могерини. Со ракавици. Велам, долгорочен нас интерес е, бидејќи, ама јас го тврдам исто така цело време, Миленко, дека ние и без НАТО и без ЕУ можеме 100 години да преживееме. Дали тие ќе издаде 100 години, не сум сигурен и не верувам. Ти благодарам. Значи, во таа насока мораме да ме свести, бидејќи... Сум мислел да ги викнам во емисија Никола Димитров и Никола Поповски. Мислиш, публика ќе... Прво камерманите ќе се љупче од режија, ќе се збуни, ќе ги кога да прави. А и на тој му пише Никола и на тој на Никола. Тоа би било збунјало тотален. Додека не почнат ставовите, си кажу. Што мислиш за рейтинзива, што ви кажу, па да завршиме емисијата? А, за рейтинзива. Јас... Прво би рекол попрво, нели, дека СДСМ ќе се подали како што стои работава, не верам дека ќе обстојат долго време, да речеме партијата да има рейтинг од колку се, може би 7-8%, 10%, а лидерот да има 0,2%. Мислам, стварно е... Тоа беше проблем и за Црвенковски. Црвенковски имаше ситуација во која што немаше 5-7% понизок рейтинг од партијата и самиот чувствуваше дека некој е баласт, а ова е веќе... А пораките од Никола Груевски у неделата пред долку народ? Име ништо, утре ден те се подпишувам на гасоводот, плиноводот. И внимавајте, Бранко, да не ви се најдете. И внимавајте. За гасоводот, што викаш, поверојатно е дека попрво Грција ќе излезе од Европската унија, па гасоводот ќе оди скроз преку не европски држави, вклучително може би Унгарија до Австрија, неголи што ние ќе влеземе во НАТО и во Европската унија, за жал не ли за НАТО. А за рейтинзите повторно ќе се вратам на тоа дека да речеме ВМРО откри еден можеби за нив неочекуван извор на легитимитет, тоа што се нападнати од рековме УДБА, од Сорос на Влада Милчевин, од
тој куп на медиуми и да речеме јас бев фрапиран изминати веднави на рафирен на текст на Никола Груевски од 2010 година кој што ќе го качам на Facebook веднаш по завршувањето на емисијата, кој што е можеби најмрачната работа која што Никола Груевски било кога е напишал, во која што посочува 2010 година кога првиот или вториот пат од како Уставен суд ја го обори законот за лустрација. Под Тренда Филивановски, кој што подоцна самиот беше идентификуван како Кодош и тргнат од Уставен суд и потоа законот неколку пати беше донесуван, успоруван од Владе Милчин, не, да. Ич не знаем од кои причини. И тамо Груевски вели, игрите се исти како порано. Не знам дали некој сега свири опера. Тоа е оперативната операција за тие што не знаат на разузнавањето на југословенската армија, која што предвидувало до таму содело до тоа да се подметнат бомби во Кафулиња, албански или македонски, да се спровоцира конфликт со цел да се ЈНА да може да остане во Македонија. Вели дали ке летаат сини птици, некој повторно мајор на кос пишува летоце, мислам дека јасно е на кој Тито се однесува ова. Дали некој во Дувло, дали некој во поранешниот режим можел да биде амбасадор ако не бил во доху со судбата, или се изведува некоја нова северна трибина. Ова е интересно. Груевски вели дека слушам, ова е модерен термин за именување на сценарија преку која една убава работа, како што беше отворање на градскиот стадион, ке се помати со измислени игри, кога се викаше дека трибината ќе се урне, дека ќе гинат многу луѓе. А воедно, ако не се лажем, имаше нека полициска акција тогаш дека ФФМ дава преголем број на билети за надпреварот Македонија-Шпанија, необележани, да се создаде тарапана на стадион, во кој што, да речеме, премиерот би одржал некој говор, па може лесно да се спровоцира некој инцидент. Така да ова се навистина сериозни обвинувања. И малку подоле вели, ако некој од тајните служби пробал да прави пуч во 2000-та година, дали за тој одговорен тогашниот лидер на УБК, така натаму, кој бил инспиратор на тој пуч? На кого тоа би му одговарало? Да ја симне ВМРО ДПМН од власт? Кој бил тогашниот лидер на опозицијата? И дали тој ќе биде пријавен за пуч? Така да повторно да речеме Груевски уште во 2010 година, како да ја го прогнозира Верушевски и Црвенковски. Денеска јасно е дека на ВМРО му се повторува тој гнасен обид од 2000 година, ВМРО да се обвине дека прислушкува оваа држава од страна на СДСМ. Мислам, нешто што е историски нонсенс, дека партија која што историски со децении била гонета, следена и прислушкувана, од една што е одговорна за голематува. Еве, сега гледам една реприза. Мислам дека ВМРО токму во овој напад од УДБА, напад од старите комунистички кодошки структури, во овој напад од страна на невладините на Милчин, од страна на медиумите кои што гравитираат околу СДСМ, откри неочекуван еден нов извор на легитимитет и не знам што и ќе се случи тактички, да речем, овие денови, може би еден ден медиумскиот циклус ќе го добија ВМРО, преку некои грешки, како таа катастрофалната грешка со снимката Жерновски што објави со... Не знам. Не изсеков некако требаш. Грозно. Не сме изекле Грозно. Некој денови може би СДСМ ќе има подобар ден, ќе го добија на долгорочно, мислам дека... Ќе исече добро. Ќе исече кај што требало. На крајот може ќе се исече од самите си. Но мислам дека ВМРО доби нов легитимитет, пред се знаеки ги луѓето кои што ги напагаат во овој случај. Ви благодарам за учеството во емисија. Тања, ти благодарам, Ристо, Цветин, девојчиња, ви благодарам што дојдовте, што не проследивте. Почитувани гледачи, тоа беше мојата денешна емисија од овој циклусов што следи. Имам уште една-две внатрешно политички емисии. Очекувам еден исклучително атрактивен гост кој дојде од Јоханесбург, од Јужна Африка. Потоа дојде од Хрватска, Крешимир Мишак, па потоа ми дојде човек од Соединените Американски држави. Се во рамките на онаа најава, значи остваруваме, која ја најавив уште во август за медиумите на МПМ, а тоа е дека имам намера оваа година да донесам гости од 4-5 континента и гости кои се релевантни воопшто во светот. Првиот кој ви го најавувам и кој е многу интересен е од Јужна Африка, тоа е страотен лик, страотен човек и тоа е еден модерен Индиана Джонс, ама и во природа и во политика. Многу интересно типче. Во секој случај, кога ќе дојде време, ви кажав, не ги соопштувам имињата, оти имам огромни обстикл, огромни пречки од
медиуми како Радио Слободна Европа, од ОПСЕ, од кои се обидува да го попречува доаѓањето на неколку луѓе и откажа, особено од бриселските ходници. И затоа името кога ќе биде во авион, тогаш ќе го соопштам името. Во секој случај ви најавам исклучително атрактивни. Молам? Не, сигурно. Кога ќе охачам во авион. Не, малезиски. Ви благодарам за учеството во емисијата. Се гледаме следниот петок. Пријатно и со здравје.